Македонската телевизија, добро вечер. Поздрав од спортско-рекреативниот центар Калево, Скопје. Го очекуваме пријателскиот или контролниот надпревар меѓу Вардар и унгарскиот шампион Веспрем. Ракометот полека но сигурно, повторно во фокусот по неодамна завршеното европско првенство во Данска. Ракометарите во кожата на англиските фудбалери. Една пеколна сезона заврши европското првенство. Ке гледаме многу ракометари од Данска во овој надпревар. Меѓутоа, еве, почнуваат подготовките за Лигата на шампионите. Немаме многу време, одиме веднаш што составите на тимовите. За гостите, Антонио Карлос Ортега се реши за овие ракометари. Фазекаш Виловски, Гулаш, Герг Иванчик Шух, Тамаш Иванчик Руезга, Илич Моче и Наджи Жамали, Угалде, Родригес, Терзич, Алилович и Сулич. Значи, од според редниот број на адресовите. Ви ги читам ракометарите во Вардар. Новиот тренер официјално дебитира Раул Гонзалес Гутиерес и покрај тоа што имаше два надпревари на подготовките во Крајнска гора, за тоа нешто подосна ги гледате поединците кои што денеска треба да му дадат тон посебен на овој надпревар. Се работи за многу интересен дуел. Еве го еден од двајцата шпански стратези денеска, Раул Гонзалес Гутиерес, тој е новиот тренер на Вардар, третиот по Зоран Кастратович, по Андон Бошковски и ако не го сметаме тука газата Сергеј Самсоненко, кој исто така беше на клупата во еден надпревар од Лигата на шампионите. Мирко Алилович, еден од 12 ракометари кои што беа дел од европското првенство во Данска денеска и се разбира оној за кого најголемиот дел од публиката денеска во Скопје дојдена, а ќе биде утре во автокоманда против Металург, Ласло Наги или Наđ, како сакате. Тоа е двометрашот, екс ракометарот на Барселона, а ова е предводникот на повеќе кратниот на најтрофејниот унгарски тим Ортега Антонио Перес Карлос. Значи, ќе следиме шпански двобој. Ова ќе биде одлична шанса и за едните и за другите, и за Раул Гонзалес и за Перес Ортега да ги испитаат силите, можностите, формата на екипата, затоа што и едните и другите го очекуваат страшно значени, да не речам клучни дуели во Лигата на шампионите. Веспрем, кој што е единствената екипа меѓу 24-те во Лигата на шампионите, на 7-те надпревари има максимален ефект, го очекува директна пресметка за врвот против Рај Некар во групата, додека Вардар со победа против Динамо Минск и тоа поголема од 2 гола разлика ги решава сите дилеми околу пласманот, прогресирањето во наредната рунда. Немаме многу време за тоа, веќе започна надпреварот во бели дресови. Гостите од Унгарија, екипата која што има освоено 20 титули во Унгарија, 21 во националниот куп, еден ракометен гигант кој што во секој случај е прекрасно што доаѓа на нашите терени, што ќе имаме шанса да го гледаме. Погреши Наѓи во контранапад ракометарите на Вардар. Дибиров сега, Абутович стигнува во контра и погодува Абутович. Реков дека очекуваме добар надпревар. Ракометарите не се баш многу релаксирани, по големиот дел од нив, реков 12 ги има од европското првенство во Данска. Меѓутоа сезоната е пеколна. Следуваат на 9 февруари новите надпревари од Лигата на шампионите. Веспрем го има Наѓи повторно во составот кој ќе се повреди во ноември на дуелот од Лигата на шампионите и сигурно дека Ортега ќе ги употреби сите варијанти и сите стратешки цели на овој надпревар за да се подготват што подобро неговите ракометари за она што ги очекува во Лигата на шампионите. Ова беше погодокот на иранскиот интернационалец. Точно иранец, еден од 5 мината двометраши во составот на Веспрем, Иман Джамали го постигнува првиот погодок за Веспрем и изедначува по гол на Абутович претходно. Еве го составот на Вардар во офанзива, значи Прибак е на централната бековска позиција. Изненадување Брумене десно поради големиот број повреди, пред се на Филип Лазаров на таа позиција и на Растворцев, па Абутович на спротивната страна, тоа е бековската линија.
Тоскич е на линијата 6 метри, Дибиров лево, Маркович лезе десно. Еве ги унгарците повторно во напад. Чема со број 25, тој организаторот на играта на унгарскиот тим. Джамали веќе го запознавме во претходниот обид. Еве повторно е тој во ситуација да погоди без проблеми, погодува иранскиот интернационалец Иман Джамали. 202 сантиметри е висок, инаку тој постигна 19 гола во 7 надпревари од Лигата на шампионите оваа сезона. Еден од оние ракометари со најголем дел со двоцифрен ефект во Лигата на шампионите. Брумен на десната бековска позиција знае да одигри на таа позиција. Да видиме што судат сега судиите. Шанса да ги представи нив. Го гледате поточно жолт картон за еден од унгарските ракометари. Кркачев, Сашо и Ѓоко Колевски се арбитри на овој прв натпревар, прво гостување на Веспрем во Скопје. Ќе потсетам на почетокот утре во 19 часот во автокоманда Веспрем ќе му се спротивстави на нашиот вице шампион Металург. Значи реков, убави тест надпревари, контроли и за едните и за другите, да се влезе во ритм оној неопходен пред продолжување на надпреварите од Лигата на шампионите. Дибиров сега се обиде да мине, неговата репрезентација беше на Европското првенство, меѓутоа тој не беше во составот. Еве го првиот седмерец на надпреварот за домашниот состав. Да видиме, со топката е Дибиров, тој ќе го изведе првиот седмерец на мечот. Шанса за Вардар да изедначи. Го има против себе искусниот Фазекаш, не ги споменав голманите. Ке ми простат, значи Фазекаш го почна надпреварот за Веспрем, 37 годишниот Нандор Фазекаш. На спротивната страна Страхиња Милич играше за српската репрезентација на Европското првенство, меѓутоа малку. Погоди Дибиров. Изедначено е 2-2, пета минута во тек во напад унгарскиот состав. Чема погреши, одлично краде таму Дибиров пред Наџи. Сицер ситуација, не пропушта шанса да ја затреше противничката мрежа. Тимур Дибиров, еден од најдобрите ракометари на Вардар во оваа сезона во Лигата на шампионите. Еве го Наџи. Прв погодок за Наџ, Ласло Наџ. Унгарскиот репрезентативец поради повреда и тоа пред шампионатот не беше во редовите на унгарскиот состав, кој што знаете не порази токму нас на Европското првенство. Меѓутоа еве го полека се враќа во ритм. Наџи ќе биде повторно во она улога на главен играч и во обидите на Веспрем конечно да обезбеди титула во еминентното европско надпреварување. Квалитетен состав со искусни ракометари, интернационалци кои што имаат повеќе од 100 надпревари во своите репрезентации и тоа одлично го користат во првиот дел, поточно во оваа сезона во Лигата на шампионите. Реков, ке повторам уште еднаш, 7 чисти победи имаат ракометарите на Веспрем во оваа сезона во групната фаза. Во меѓувреме Хозе Родригес Вакеро, или попознат како Чема, постигнува гол за ново водство на гостите од Унгарија. 4-3 е резултатот. Вардар е во напад, а Бутовиќ е повторно тука. Сега Петрич на десната бековска позиција. Со Прибак комбинира добар блок таму на Тоскич, па сега Петрич добро функционира оваа 6-0 зона, меѓутоа ја разбиваат вардарци со игра по крилна позиција и со изворено расположениот на почетокот. Тимур Дибиров, гол број 3 за левото крило на Вардар, најголемиот адут на Раул Гонзалес, претходно и на Бошковски, на Кастратовиќ во престижната Европска лига на шампионите. Унгарците напаѓаат повторно со Наџ, со Тамаш Иванчик на десната крилна позиција, со Ренато Сулич, хрватскиот интернационалец на линијата од 6 метри, со иранецот Джамали и со Герг Иванчик на левата крилна позиција. Значи браќата Иванчик по крилните позиции на стартот во составот на Раул Гонзалес, поточно на Антонио Перес Ортега, простете.
Изначално е 4-4, наđe во напад еден приземен удар, се обиде да го измами и да го изненади Страхиња Милич. Мислам дека не добре оваа топка голманот на Вардар, меѓутоа беше непрецизен ударот и останува резултатот 4-4. Шанса за Вардар да дојде прв пат во водство во ова 8 минута од првото полувреме на пријателскиот надпревар против Веспрем. Привак, Петрич, Абутович, напаѓачката бековска линија од претходниот напад. Еве го Петрич, Привак, непрецизна топка за Абутович, високо ниско беше упатена оваа топка од Привак, оди во полу контранапад унгарскиот состав. Добро излезе таму Петрич на Мирсат Терзич, босанскиот интернационалец, кој игра во дефанзива, во обичајна измена, излегува Терзич, влегува Джамали. Во напад Терзич, репрезентативецот на Босна и Херцеговина, игра само во дефанзива, барем за сега во овој состав на Ортега. Еве го Чема, останува на централната бековска позиција, обид да се пронеде Сулич на линијата од 6 метри, неуспешен. Вардар во полу контранапад, Путович го предводи, го има на спротивната страна Брумен, меѓутоа погрешија во овој напад ракометарите на Вардар. Пред се Абутович, сега Наđ, па Джамали, прецизен е иранецот. Трет погодок за Иман Джамали, тој го отвори над преворот, еве го сега во контранапад прв, иако е корпулентен, висок, 202 сантиметри, меѓутоа комбинира 20 двометраши во овој контранапад и успешен Джамали за водство на Веспрем од 5-4. Абутович, сега Петрич оди. Привак се уште компактна зоната, 6-0 на Ортега, излегува нешто понапред Сулич и Терзич во одредени ситуации. Еве го сега Дибиров од невозможна позиција, меѓутоа сега со помош и на Фазекаш, мора да се признае тоа, меѓутоа погодува, што е најбитно, Тимур Дибиров. 10-та минута, почеток на 10-та минута, 4 гола за Дибиров. Едноставно сам игра против овој состав на Веспрем. Тимур Дибиров, а Бутович го постигна единствениот гол покрај него во досегашниот тек од надпреварот. Значи, добар надпреварувачки ритам, надпреварувачко темпо. Ова воопшто не личи на пријателски, па можем да кажем и контролен надпревар се игра многу сериозно. Се уште не е можеби интензитетот таков, меѓутоа и тоа како сериозно влегува овој надпревар и едниот и другиот состав и едниот и другиот стратег. Пропуштен уште еден напад, основна карактеристика, неколку технички грешки на едните и на другите, поточно најголемиот гол на головите падна по технички грешки, но сигурно дека е тоа резултат на оној почетен период, на она почетно испитување на силите, да не речам се уште не се доволно загреани и едните и другите, меѓутоа сигурно дека ќе расте нивото и квалитетот на овој надпревар како што ќе одминува времето. Привак во улога на организатор на играта. Сега Дибиров отиде на спротивната страна, Наđ таму успеа да пресече, жестока битка таму меѓу Тоскич, Наđ и Сулич на линијата од 6 метри и еве сега време Джамали да излезе, а да влезе дефанзивецот Терзич во одбраната на Веспрем. Петрич, Привак, одлична топка за Дибиров, се обиде со сувлиз, меѓутоа го прочита тоа сега Фазекаш и еве го првото промашување на Дибиров, оди во полу контранапад. Унгарскиот состав на десната страна Тамаш Иванчик не се реши да оди во продор за гол. Акцијата тече преку Наđ. Го бара Сулич на линијата од 6 метри, хрватскиот пивот не беше во составот на голужа на првенството во Данска. Сулич не е меѓу оние 12 ракометари кои што го почувствуваа здивот на европскиот шампионат во Данска, а се овде на паркетот на спортско-рекреативниот центар Кале во Скопје. Сега обид на Дибиров, успеа да украде оваа топка, меѓутоа признава таму Тоскич направил фаул за жолт картон. Петрич и Привак сега на резервната клупа, а Бутович и новиот член, најновото заселување на Вардар, можеме така да кажеме, Козлина, екс-ракометарот на Металург, сега во централната дефанзивна задача заедно со Абутович таму. Одлично сега таму поминува искусниот Родригес Чема.
убав пробив, гледате 1-1, фантастично мина покрај Стојанче Стоилов и добра прецизна завршница за Чема, тоа е втор погодок. Уште едно водство за Веспрем. Вардар повторно брка негатива. За сега е тоа само еден гол разлика. Кобитите голема подршка за Вардар и на овој надпревар. Еве сега убаво изработена акција, течно прибак за Тоскич, има погодок. Ова сигурно дека го бара Раул Гонзалес во играта на неговиот тим. Има хендикеп, повредени се неколку ракометари. Знаете, имаше проблеми леворакиот Душебаев, Растворцев се оперираше, Филип Лазаров исто така имаше операција на дланката, нешто слично како и Душебаев, и со вака ослабен состав ќе мора Раул Гонзалес да ја темпира формата за надпреварот со Динамо Минск. Такви проблеми на спротивната страна нема Ортега, тој настапува со силот расположив кадар, со тоа што на вчерашниот тренинг имаше мал пех и Ортега, затоа што се пореди нивниот најдобар стрелец Момир Илич, српскиот интернационалец, кој што е најдобар стрелец оваа сезона во Лигата на шампионите, и токму затоа го нема во почетниот состав денеска. Инаку сите беа здрави и способни да настапат. Ќе видиме колку и дали ќе има воопшто минутажа Момир Илич, кој што реков дека е најдобар стрелец на Веспрем оваа сезона во Лигата на шампионите со 37 погодоци. Вардар се обидува под пасивен напад се домашните ракометари. Ќе мора брзо да се заврши овој напад. Петрич ја врезамата улога, меѓутоа силен блокот на унгарците со двометраши во дефанзивната линија, и сега за сега Чема нерешлива енигма за нашата одбрана. Игра изворедно искусниот Чема, плеймеркерот на унгарскиот состав, постигна 2 гола, буквално целата игра се заснова на негов погон, барем во овој дел од надпреварот. Прв удар од 7 метри за унгарците. Со број 9 тоа е Тамаш Иванчик, десното крило на Веспрем. Сигурен Тамаш Иванчик. Тамаш Иванчик, кој што исто така не беше во составот на унгарската репрезентација, но затоа неговиот брат Герк Иванчик беше во Данска со солиден ефект од 22 гола. Абутович, Петрич комбинира таму со Прибак, нов пивот има Вардар, Чипурин, меѓутоа оди акцијата преку Брумен, словенечкиот интернационалец, исто така еден од подобрите ракометари на Вардар оваа сезона, особено според ефектот, страшно рационален, продуктивен ракометар кој што може да игри на бековска позиција, видовте, и сигурно дека е многу значаен и влијателен играч и ќе биде во Вардар и во оваа сезона во која што црвено-црните атакуваат на висок пласман во еминентната лига. Уште една грешка на Веспрем и сега како куршум напред Дибиров, а потоа атрактивна завршница. Пети гол за Дибиров. Вардар води прв пат 8-7. Меѓутоа брзо во контра унгарците. Надж погодува. Втор погодок за Надж, брзо е изедначен резултатот 8-8. Се игра во добро темпо, се игра квалитетно. Од минута во минута расте квалитетот, интензитетот на овој надпревар. Вардар во напад. Со Петрич, со Прибак, со Абутович повторно. Нема многу избор на бековските позиции. Гонзалес. Прибак. Добро беше идејата да се проигра Чипурин, меѓутоа добро реагираше таму неговиот колега по место во тимот Сулич. Бутович.
Ево Петрич сега, добра финта, минува таму со удар, има фаул 9 метри, мина кај Шух во одбрана Петрич, тоа е унгарскиот репрезентативец кој исто така настапи во Данска, имаше 2 погодака од 4 обида, добар просек има и Абутовиќ, кој што погодува втор пат на овој надпревар. Ракометарот кој што сме навикнале да го гледаме во дефанзива сега, со оглед на настаните со повреди, еве го во офанзивна и во дефанзивна задача, значи во два правца, што е секако многу значено за Раул Гонзалес во овој надпревар. Има нов плей сега Веспрем, тоа е Карлос Руезга, уште еден шпанец на таа позиција. Еве го Руезга. Има фаул таму од Стојлов и Руезга е страшно искусен ракометар. Поранешен член на Адемар Леон и на Портланд Сан Антонио. Има двајца квалитетни централни бекови. Ортега, гледате, и токму затоа може да ги користи многу добро, квалитетно во ротација. Значи одигра 17 на минути, може би нешто помалку Чема, постигна 2 гола и еве го сега вториот избор на Ортега, Руезга. Многу сличен и по конституција, и по движење, и по техника. Руезга со Чема. Урош Виловски, тоа е српскиот интернационалец, сега на линијата од 6 метри во Веспрем. Джамали, комбинација со Надж, нешто подлабока одбрана на Вардар, успешен, сега Страхина Милич. Втора одбрана за голманот на Вардар и сега Коздина и Стоилов на резервната клупа. Во напад влегува Марковиќ, Брумен е повторно на позиција десен бек, останува на централната бековска позиција Привак, лево Абутовиќ, Дибиров е на лево крило, Чипурин останува на линијата од 6 метри. Доста ротации кај Гонзалес, што е сосема логично. Убава акција сега Абутовиќ, па Марковиќ влезе како втор пивот, добро сработено, убаво, течно, прецизно и има нов седмерец за Вардар, тоа е втор, првиот го реализираше Дибиров, шанса за Вардар да дојде до 2 гола предност, што е била највисока во овој период од играта. Менува Ортега на крилната позиција, затоа подосна. Еве го Дибиров. Втор гол од 7 метри на Дибиров, шести за него. Тайм-аут за гостите, за Ортега. Заврши првиот тајмаут на надпреварот, нема баш најдобра контрола на тонот, да наречам воопшто, сеедно. Мораше да реагира Ортега, откако Вардар дојде со добра серија до 2 гола позитива на овој надпревар, откако претходно 15 на минути нешто повеќе имаше една резултатска нишалка од +1 за гостите. Еве ги сега ракометарите на Веспрем во напад, со број 23 на левата крилна позиција на местото на Герго Иванчик е Угалде, уште еден шпанец на овој надпревар. Надж, па сега акција за Джамали, исклучително опасен, непријатен иранскиот интернационал, четврти погодок за него, тој недобриот стрелец кај Веспрем. Вардар возвраќа преку Привак, кој што дебитираше во македонскиот дрес на првенството во Данска.
постигна 2 гола од 7 победи во надпреварите во кои што нашата репрезентација беше поразена. На овој надпревар Прибак го постигнува првиот гол, Вардар има повторно 2 гола позитива. Наџ бараше конекција таму со пивотменот Виловски. Прибак доаѓа на резервната клупа во одбрана, повторно Козлина со Бутовиќ во срцето на одбраната, а еве го Мочеј, тоа е добро познато ракометно име, тоа е Тамаш Мочеј, син на Лајош Мочеј, на селекторот на унгарската репрезентација. Во декември 2013, значи, Мочеј од Хановер ги засили редовите на Веспрем и ќе биде сигурно голем плюс за тренерот Ортега. Искусниот Мочеј. Страхиња Милич уште едно добро на трето оди во контранапад. Марковиќ. Промашување на Марковиќ од Зицер позиција. Штета него користа тој контранапад, нашите ракометари за максимални плюс 3. Вака му се пружа шанса сега на Веспрем да дојде повторно на -1, меѓутоа не. По овој фаул во напад, уште една контрафрла. Страхиња Милич и Дибиров не успева да мине крај Фазекаш. Да видиме 2 минути исклучување за кого? За Руезга покажува Ѓоко Колевски. Ке мора да се провери тоа. Еве таа ситуација уште еднаш. Да, имаше еден контакт пред да се упати кон Фазекаш. Еве таа ситуација и 2 минути исклучување прво на надпреварот за Руезга. Сега се враќа нормално во игра Чема за да го организира овој напад на Веспрем со ракометар помалку. Вардар има 2 гола предност. Джамали, па сега Мочеј. Добро затворен од Дибиров. Ке мора да го трошат времето ракометарите на Веспрем. Чема се обидува сам, никако не може да го задржат нашите ракометари. Шпанецот Чема постигнува трет погодок. Да видиме лоша измена. И ќе има ново исклучување сега. Ќе има ново исклучување во екипата на Веспрем. Кулијаш, значи, е исклучен. Со двајца ракометари помалку сега. Гостите и покрај тоа што со еден предмалку успеа да постигнат гол и да намалат на 11-10. Драстично ќе биде отежната сега работата. Прибак, Петрич, Абутовиќ, Дибиров, Чипурин и Брумен треба да ја разбијат оваа четврка. Погодува Брумен. Втор гол за Матијаш Брумен. 12-10. Повторно највисоките 2 гола предност за Вардар. Станува се пожестоко долу на теренот. Кој би рекол дека ова пријателски надпревар, да наречам подготвителен или контролен, како сакате, во секој случај играат две екипи кои што играат значајна улога во групната фаза од Лигата на шампионите оваа сезона. Сега со ист критериум Колевски за овој старт на рускиот ракометар Чипурин. Исклучување и за вардарци. Значи, трето на надпреварот во овие 22-3 минути. Добро минува Терзич таму, ќе има ново исклучување. Еве сега Кркачев покажува дека Петрич направил фаул за 2 минути, изедначени се силите, изедначен е и критериумот на судиите. Да видиме кој ќе се снајде сега со помалку ракометари во поле. Подобро, Мочеј, Чема тука ќе биде исклучително опасен.
Еве топка за Терзич, па Мочај е во лоша позиција таму. Чема се враќа во игра Иванчик и еве го сега имаше среќа Вардар што не успеа да погоди Чема. Родригез обезбеди добра позиција, меѓутоа не беше прецизен еве уште еднаш таа ситуација. Нема кем против него, а Бутович на таа страна, меѓутоа имаше среќа Милич сега и останува 12-10 во овој период на исклучувања. Сега во предност гостинскиот состав. 4 ракометари во поле на Вардар, а Бутович против 5 на Веспрем. Разликата е +2 за Вардар. Бутович, Прибак и 7 метри успева да обезбеди Прибак. 7 метри успева да обезбеди Прибак, таму мина покрај Шух и покрај Джамали. Ева таа ситуација уште еднаш, одличен пробив на Прибак и многу значен, драгоцен седмерец за Дибиров. Шанса да биде 100% од оваа позиција рускиот интернационалец. Прецизно, атрактивно погодува Дибиров. 7 гол за левото крило на Вардара. 3 постигна од 7 метри. 3 пати беше прецизен од таа позиција. Еве го Вардар на +3, 13-10. 25 минута од надпреварот. Мочај. Имаме двајца ракометари помалку и го користат многу брзо тоа гостите. Угалде погодува прв пат на овој надпревар. Гарсија Кристијан Угалде играше до 2012-та во Барселона. Сега еден ракометар помалку за Вардар и логично бара тајм-аут. Предводникот на Вардар Раул Гонзалес Гутиерес. ¿De acuerdo? Empezamos a jugar. Seguir jugando los cruces. Porque ellos son muy fuertes para jugar con dos pivotes. Empieza por aquel lado, doble cruce. Cuando estemos todos, ¿de acuerdo? Y el balance, estamos bajando bien, hemos tenido un par de fallos. Y sobre todo, que nunca nos pinten para afuera. ¿De acuerdo? Hay que seguir cada segundo, ¿de acuerdo? ¡Vamos! Царчев и Прибак им помагаат и на ракометарите на Вардар и нам во секој случај, за да слушнеме што советува 43 годишниот Раул Гонзалес Гутиерес, новиот тренер на Вардар, инаку екс-ракометар на Ваљадолид, бронзен медал од Олимписките игри во Атланта, негов најзначаен резултат, а најбитно е што Раул беше дел од стручниот штаб на Атлетико Мадрид и на Сиуда Реал во двата случаја заедно со Талант Душебаев. А Бутович, сега Прибак, оди сам, има удар од 7 метри, апсолутно Джамали направи прекршок и затоа е исклучен на 2 минути. Сега драстичен критериумот на судиите Колевски и Кркачев. Многу исклучувања, но сигурно дека не се возбудуваат многу ниту двајцата тренери пред се, ракометарите може би да. Вакви ситуации во продолжение на сезоната ќе има сигурно многу и добро е да се научат, да се повторат. 4-4 од линијата за 7 метри за Дибиров. 8 гола од овие 14 на Вардар постигна Тимур Дибиров. 4 од седмерец. Веспрем повторно со ракометар помалку треба да организира напад. Гулјаш. Па сега Терзич. На Мочај излегува и стрикно до него Дибиров. Новиот десен бек во составот на Ортега го замени Надж, кој што е се уште недоволно подготвен за максимални напори и сега одличен потек, добро го изработи тоа босанскиот интернационалец Терзи, што е прв гол за него.
Мирса Терзич, екс-ракометарот на Целје, играше во Загреб, започна во Извиđač. 14-12, значи не оди разликата на Вардар повеќе од оние максимални 3 и покрај исклучувањата, но во овој период турбулентен со играш помалку или повеќе, сепак терува Вардар. Лоша непрецизна сега асистенција на Петрич, требаше да оди оваа топка кон Дибиров, многу непрецизно и Веспрем добива шанса да го намали водството на Вардар на само -1. 15 на секунди за исклучениот Джамали. Терзич. Гулјаш. Агресивни сега во одбрана вардарците. Набрзо Веспрем ќе биде комплетен. Еве го Виловски се враќа во игра на линијата 6 метри. Оди српскиот интернационалец. Сега Терзич, Дибиров за малку ќе бе украдеше оваа топка на Руезга, меѓутоа не успеа и затоа шпанецот го постигнува првиот гол на надпреварот за намалување на водството на Вардар на 14-13. Завршни 2-2,5 минути од првото полувреме. Не било ништо на голманската позиција Ортега. Се уште го нема хрватскиот прв голман Мирко Алилович. Фазекаш станува на голот. Прибак Петрич, доволно простор, меѓутоа не успеа да ја зграбчи оваа топка. Стоилов оди во контранапад. Веспрем Руезга прв напред и погодува Руезга. Погодува Руезга. 2 гола во низа за шпанскиот интернационалец. Изедначено е 14-14. Тимур Дибиров е пред зоната на Веспрем, меѓутоа без закани и токму затоа се оди на мирен, на стрплив напад. Минута и пол до крајот да видиме дали една од екипите ќе успее да обезбеди предност. Игра изедначено. 14-14, Вардар отиде на максимални +3 во 25-та минута. Прибак. Дибиров влегува, успева да го прочита Фазекаш, му брани уште еден удар во една ваква ситуација, одат во полуконтранапад сега унгарците. Руезга се обиви да бие и фаулиран од Петрич, добар во блок брзо. Петрич има само 9 метри за унгарскиот состав. Шанса за Веспрем да го врати водството што ги имаше од почетокот, меѓутоа не беше поголемо од еден гол разлика. Мочеј комбинира со Гулјаш. Обид на Дибиров да украде. Па сега Мочеј одлично чита таму Козина и не брза, сега ќе оди на клупата за резерви, ќе влезе Прибак да ги одигра овие 30 на секунди последниот до првото полувреме во кој што Вардар има шанса да го заврши овој прв дел сепак со водство, иако пред само 4,5-5 минути имаше предност максимално од 3 гола разлика. Беше 13-10, а потоа беше и 14-11. Прибак Петрич. Абутович, Стоилов е на линијата 6, Прумен е десно. Прибак, одлична финта, наместо кај Абутович топката кај Дибиров изминува времето, последни 4 секунди. Прибак! Добро се снајде Прибак и постигнува втор гол за водство на Вардар. 15-14, водство по првиот дел за меѓутоа во последните секунди буквално Прибак зголеми на 15-14. Резултат со кој што се тргнува во ова второ полувреме од овој пријателски надпревар. Добар, квалитетен, да видиме дали има измени. Да, Алилович е на голманската позиција кај Веспрем, првиот голман на хрватската репрезентација. Фазекаш бранеше цело полувреме, да видиме кај Вардар исто така има измена на голманската позиција, тоа е Петар Ангелов. Во одбраната Чема Родригес, тука е Терзич, потоа Шух со Надж, со Сулич во одбрана и со Иванчик на десната крилна позиција. Погреша ракометарите на Вардар. Чема Родригес во контранапад, меѓутоа стигнува Абутович. Аплаузи за оваа реакција на Абутович. Мотивиран денеска игра и во офанзива, во два правца и во напад, постигна 2 гола. Сигурно дека го ја добива довербата и кај новиот тренер на Вардар Луис
Раул Гонзалес поточно. Ево го Петрич сега. Добар почеток на второто полувреме по на грешка. Петрич го постигнува првиот гол на надпреварот, играше во првото полувреме, меѓутоа не беше прецизен. Но еве го сега за позитива од 2, 16-14. Терзич оди на клупа, се враќа Джамали, иранецот кој што играше добро прво полувреме, меѓутоа само одреден период, потоа некако како да се загуби, но сепак беше на крајот најдобриот стрелец во екипата со 4 погодоци. Родригес. Еве го Джамали, оди во соло акција, Джамали успева да постигне гол, петти за него, првиот во второто полувреме за унгарците. 16-15, сигурно дека сега уште повеќе ќе се зголеми желбата за триумф, за победа, ќе видиме колку ќе ротираат едниот друг и другиот тренер во оваа шпанска пресметка на тренерите, на врсниците Антонио Перес Ортега и Раул Гонзалес Гутиерес по 43 години имаат и едниот и другиот со богато искуство во шпанската репрезентација и како играчи, меѓутоа и како предводници. Абутовиќ, па сега Петрич. Добар ронинг на Петрич, старт на Терзич и ќе има повторно исклучување на овој надпревар. Кај унгарците тоа е четврто, за Вардар 3 во досегашниот тек од надпреварот. Не се поместуваат од критериумот Кркачев и Колевски во пресудувањето на исклучувањата. Еве нова шанса за Вардар сега да дојде на +3. Абутовиќ, Петрич. Оди акцијата за Дибиров, уште еднаш Прибак ќе се обиде таму покрај корпулентниот Наџ и сега погреши Прибак, меѓутоа беше во задниот 6 метри Сулич и го видоа тоа судиите. Сега нешто поагресивно подлабоко унгарците, меѓутоа одлично преку пивот разбиена оваа поагресивна игра. Зона 4-2 на Веспрем. Тоскич погодува, тоа е гол број 2 за него. Еве го Вардар со позитива од 17-15, 2 сепак, а не 3 како што реков пред малку. Водат вардарци. Фластер Дибиров за Наџ. Затоа Чеба Родригес ке мора да ги решава сам работите со Джамали. Тука е сега и Иванчик. Тамаш Иванчик. И Герго Иванчик повторно во составот на Веспрем, двајца да враќа одлично сега Наџ за Герго Иванчик, кој што се најде на линијата 6 метри како пивот. Подигнати се рацете на судиите и сега одлична одбрана на Ангелов, шутираше Чема Родригес, уште еднаш брани Ангелов, оди во контранапад Вардар. Еве сега е шанса за 3 позитива, меѓутоа изворедна интервенција на Лиловиќ. Прибак не успеа да мине, остана тука Герго Иванчик и го постигнува првиот погодок на денешниот надпревар. Герго Иванчик 16 гола има постигнато во Лигата на шампионите оваа сезона, најмногу против Санкт Петерсбург 6. Инаку 7 од 10 имаше ефект во ударите од 7 метри на европското првенство. Постигна 22 гола од 34 обида за унгарската репрезентација на неодамна завршеното европско првенство во Данска. 17-16, а не 18-15, 3 гола предност за Вардар. Петрич. Добра топка за Бутовиќ, штета, заврши во директот, меѓутоа имаше таму прекршок од Сулич и има нов сетберет за Вардар, петти на овој надпревар. Најверојатно така е Тимур Дибиров повторно по петти пат на линијата од 7 метри, во претходните 4 беше прецизен, меѓутоа против Фазекаш. Сега ќе мора да го совлада Мирко Алиловиќ. Прецизен Тимур Дибиров, 9 гол за него, 5 од 7 метри. Вардар има 18-16. Чема, Джамали, Наџ, тоа е стартната бековска линија на Ортега. Джамали сега кон Сулич, малку голови, поточно ниту еден на пикерите на Веспрем. Тоа е
интересен податок. Играше и Виловски, играше и Сулич. Играше и Шух, меѓутоа само во дефанзива. Ево го Джамали. Тој повторно проработува во второто полувреме, 6-ти гол, од прилика сличен период и во првиот дел погоди иранецот. Тоа е негов 6-ти гол, убедливо ефикасен во составот на Вест Хем. Во едно помалку голови има вториот стрелец кај нив, тоа е Чема Родригес. Привак Петрич. Сега за линијата од 6 метри. Тоскич. Оди сам Петрич, краде топка таму Шук, меѓутоа не успеа да го довршат овој напад унгарците, затоа што имаше 9 метри. Апутович. Петрич, жестока битка таму на линијата од 6 метри, не успеа Тоскич да ја приводи ова топка, Чема Родригес го предводи овој контранапад на Вест Хем, меѓутоа чека сега полека да се наместат неговите соиграчи, па потоа да тргне сам, оди без многу проблеми, добар прецизен удар долу, немоќен Ангелов, Чема Родригес го постигнува четвртиот гол на надпреварот, прв за него и еве го изедначувањето, 18-18. Вардар не успеа да искористи ситуацијата пред малку кога имаше шанса да отиде на плюс 3 на максималната предност и еве го сега Вест Хем полека, но сигурно се враќа во ритам во игра откако ја стегна, откако ја коригираш играта во одбрана. Привак напред Сулич и Терзич во дефанзива. Удар на Привак, добар блок на Наџа, Лиловиш лесно ја зграбчи оваа топка, оди во контрнапад Чема Родригес, нема решение сепак, да, Терзич има пробивање. Има пробивање од Терзичеве, топка за Вардар, шанса во контрнапад да се дојде до предност, меѓутоа многу искусно краде таму Чема Родригес и Терзич, па потоа фантастична интервенција на Петар Ангелов, меѓутоа ке мора да му се укаже помош таму на Брумен, кој што беше повреден во претходната акција. Едно задоволително темпо и покрај тоа што и натаму продолжуваат големиот број грешки, меѓутоа сепак да не заборавиме, ова е контролен, ова е тест надпревар, дуел за двата тима пред новите надпревари во Лигата на шампионите, пред продолжението на 9 февруари игра Вардар клучен надпревар против Динамо Минск. Потоа на 16 дома против Тун, исто така на 22 му гостува на Пари Сен Жермен, што се однесува до екипата на Вест Хем. На 9 февруари тие играат директен надпревар, директен судир меѓу првиот и вториот против германскиот бундеслигаш Райн Некар Левен, кого што го совлада во првиот дуел оваа сезона минимално со 30-29, сега гостуваат во Германија. 39-та минута истекува, исти бројки на семафорот и ке едната и ке другата екипа, по 18 за едните и за другите. Вардар во ситуација да дојде повторно во водство. Петрич за момент таму успеа да погреши, меѓутоа не одземаат топката унгарците. Привак па Петрич, сега Бутович оди топката за Дибиров, меѓутоа Лилович е фантастичен откако влезе во игра во второто полувреме. Четврта негова одбрана, Родригес, Наџ и еве една класична контра на унгарците. Погаѓа Герго Иванчик, тоа е втор негов погодок и еве ги унгарците во водство во 40-та минута од надпреварот. 19-18 по подолго време, значи некаде од половината на и првото полувреме, кога ја пропустија предноста од еден гол што има против Вардар. Еве ги унгарците сега доаѓаат до позитива повторно 19-18 во 40-та, во 39-та, во 40-та минута од надпреварот. 19-18. Вардар сега се обидува, меѓутоа далеку потешко одат сега нападите, а тоа е поради се подобрата одбрана што
ја игра унгарскиот шампион, како да додадува газ гостите, неуспешната екипа во Лигата на шампионите до овој момент и сигурно дека сега можеби ќе се почувствува најсилно отсутството на Карачич, на Душе Баев, на Филип Лазаров, на Растворцев во составот на Вардар. Петрич, еве удар, брзо испрлање, добра асистенција од Привак, погодува Петрич, торпадна над преворот и сега Надж во 41-та минута. Надж го постигнува третиот гол на надпреворот, два постигна на почетокот на овој дуел, меѓутоа потоа беше на клупа малку и го штедеше нормално Ортега затоа што тој се уште не е 100% фит. Козлин игра сега во нападот на Вардар. Нема друг избор Раул Гонзалес. Еве го Козлина, па сега Брумен, обид на Козлина. Меѓутоа краде таму Чема Родригес и еве ги унгарците со шанса да дојдат до максимални 2 гола предност на овој надпревар. Во првото полувреме, првата половина од првиот дел, нема повеќе од 1. Значи, еве одлична акција од Учебник за Сулич. И еве конечно гол за еден од двајцата пивотбени на Веспрем, тоа е Сулич за 2 гола позитива. Еве еден од специјалитетите на Тимур Дибиров, меѓутоа не успеа доволно да фати овој фелш од зглоб Дибиров и сега Сулич на линијата од 6 метри, таму само 9 судат Каркачев и Колески. Родригес, Чема, па Джамали. Еве го Надж, каков удар, незадржлив Ласло Надж, екс-ракометарот на Барселона. Играше во Пик Сегед во Унгарија и еве сега позитивата е 3, меѓутоа за унгарскиот состав. 22-19 тајм-аут за Вардар. In attack, we have to kick some ball to the pivot down. Мора мисло да дадеме топка. They are very strong, but we need exclusion down. Треба исклучување да направиме. Не горе заедно ниско доде топка. You have to play better 2-2 in the lateral, in the back. Yes, but only do this. You have to play better, okay? Мора да играш. Hey, no os relajéis. Seguir cada segundo, que todo cuenta, todo vale. Излезе подобро, ајде, мораме да Имаше од кого да учи Раул Гонзалес Гутиерес од Талант Душебаев, кој што беше прв тренер во Атлетико Мадрид, каде што и го печеше за најадот Раул Гонзалес. Тој полека се привикнува на нашите услови овде. Имаше 10 дена подготовки во Крајнска гора. Имаше 2 подготвителни надпревара и таму. Со Вардар, со владане словенечкиот првлигаш Требње со 27-19, се играше против австриската екипа Ферлак 34-26, победа на тие два надпревари. Меѓутоа има проблеми со повреди, тоа го напомена тренерот на Вардар и сигурно дека ќе мора да се привикне на еден ваков начин на работа. Растворцев го нема Филип Лазаров, го нема денеска и Карачич, Душе Баев има проблеми со скршеница на дланката, исто како и Филип Лазаров, и сигурно дека овој Вардар ќе делува многу поквалитетно и посилно доколку се дел од овие ракометари во составот. А ако се остварат најавите, Вардар навистина и Самсоненко најавуваат Dream Team. Штервик, Рутенка, се споменува и Кира Лазаров, Никола Карабатич од Барселона, тоа е четворката која што треба да се пресели во Скопје. Горбак е веќе договорен, тоа е левиот бек, како и десното крило
Шишкарев, кој што е многу близко до подпис во Вардар. Сега со овој состав сигурно дека амбициите на Вардар ќе бидат титула во Лигата на шампионите. Но за тоа потоа ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Многу имиња беа спомнувања и на тренерската позиција, па не се остварија, така да почекаме кога се ќе биде конкретно и официализирано да го добие нашиот шампион оној вистински лик и физиономија. Се вракаме долу на теренот, продолжи надпреварот. Петрич и Рибак комбинираат, се обиде далеку да направи таму блок. Тоскиш, меѓутоа упорен е Ренато Сулич, тоа е еден од влијателните страшно ракометари на Ортега во Лигата на шампионите во овие 7 надпревари. Тој е втор стрелец по Момир Илич со 30 гола, 7 помалку значи има од Момир Илич. Петрич има удар од 7 метри, втор за Вардара во ова второ полувреме, вкупно 6 и кога се седмерците во прашање треба да го видиме Тимур Дибиров долго. Вардар нема постигнато погодок откако дојде на серија на Веспрем од плюс 6 по највисоката позиција на Вардар од плюс 3. Сега и Дибиров промашува во незгоден момент, нема значи намалување на водството. Веспрем оди во напад, мирен го организира. Чема Родригес по мене најдобриот ракометар на Веспрем и покрај тоа што има постигнато 2 гола помалку од Джамали, меѓутоа Веспрем, особено во овој дел кога е направила серија за водство, работи на погон на Чема Родригес. Неуспешна акција на унгарците, оди во контранапад Вардар. Дибиров па Брумен, тешко се минува сега. Цврста одбраната на унгарскиот шампион. Тука ги направи основните корекции Ортега и токму затоа вака изгледа семафорот. Водството на Веспрем останува 3 гола. Играта на Вардар се потешка и помалку течна за да се разбие овој цврст гранитен педем на унгарците. Еве го, Коздина се обидува, меѓутоа тоа е многу лесна, едноставна работа за Лиловиќ. Имаше претходно и блок. Чема Родригес сега малку силуваше, тргна во напад, направи пробивање и сега Ангелов фрла контра за Марковиќ и погодува Марковиќ. Многу питен гол за Добривој Марковиќ. Гол број 1 за него и 22-20 е сега. Джамали возвраќа. 15 минути остануваа до крајот на надпреварот. Има таму фаул, признава спортскиот Бутовиќ во дуел против хрватскиот пилот Ренато Сулич. Играше во Целје, во Загреб, во Замет хрватскиот интернационалец. Еве сега во Веспрем. Чема Наџ, оди сам Наџ. Еве го Джамали му обезбеди добар простор директно од сојузник на Ангелов. Имали контранапад на Вардар. Чипурин, па сега Дибиров. Погреши Дибиров, Бутовиќ успеа да земе оваа топка сам и погодува Бутовиќ. Погодува Бутовиќ, еден отпадок и еве ги Вардарци се враќаат во игра по оние -3 од 22-19, мини серија 2-0, 22-21, почеток на 47-та минута од надпреварот. Руезга го уфрла повторно Ортега на местото на Чема Родригес. Се веќе одморен централен бек, организатор на игра, да видиме како ќе функционира сега Веспрем со него. Джамали истуркан на спротивната страна од теренот. Делува импресивно сега бековската линија на Веспрем со Ласто Наџ 208 сантиметри, со Джамали на спротивната страна, меѓутоа не погодува, а тоа е најбитно, Герго Иванчик, директно сега сојузник на Ангелов. Дибиров, гол број 10 од позиција бек, ги покажува неговите all-round квалитети и нема друг избор освен тајмаут за Ортега. 22-22. За 4 минути Вардар прави 3-0. Shoot in attack. It's okay. It's okay. It's okay. After go down quickly. Here is Charlie.
Gary Charlie. Timu and Terza. Okay? With this team, we make fast break with 3 right-handers. Timu directly, Christian. Okay? And after, Terza change Gulli. Gulli, you have to come to the shape. Okay? If not, you stay 5-1 to the play. It's okay. Only a shoot. Let's go. Им ја прости ова индолентност и мини-серија на своите ракометари Ортега. Одбраната остануваат 5-1, ако добро разбрав. Да видиме за кого сега се подготвува акција. Нов ракометар е Гулијаш, Петер Гулијаш од десно крило на десен бек сега. Тоа е некој експеримент на Ортега и покрај тоа што физичките предиспозиции му дозволуваат на Гулијаш да игра и на таа позиција. Ева акцијата за него, меѓутоа одбрани Ангелов, шанса за Вардар да се врати во водство. Чипурин, па сега Коздина, Бутовиќ, убаво за Чипурин и штета, промашува Чипурин, подошно ја погодува пречката, имало таму фаул од Џамали, има 7 метри, седми удар од оваа позиција за Вардар. Да видиме дали Брумен или Дибиров му ја препушта топката сепак на Брумен, кој што првпат ке изведе седмерец, по ние 6 на Дибиров, по кој што русинот постигна 5 гола. Успешен Брумен во овој дуел со Алиловиќ на од линијата од 7 метри. Трет гол за Брумен, прв во второто полувреме за него. Вардар го враќа водството 23-22, 49 минута, пред 7 беше 19-22. Обид на Џамали сега добро таму реагираше во одбрана. Бутовиќ колективно со Чипурин. Џамали уште еднаш без решение. По пасивен напад се шпанците, меѓутоа погодува Руезга. Соло акција, индивидуална акција на Карлос Руезга. Трет гол за него, вкупно прв во второто полувреме. Изедначено е 23-22. 12,5 минути до крајот на надпреварот. Пријателски во рамките на подготовките и на Вардар и на Веспрем за продолжување на сезоната. Фокусот е на Лигата на шампионите, каде што едните и другите се наоѓаат пред пласман во нокаут фазата. Одлично сега Дибиров кон Чипурин, уште еднаш добро преку пивот разбија на зоната на Веспрем. Ќе има пенал број 8, вторпат Дибиров на овој надпревар, вторпат против Мирко Алиловиќ. Соладан Алиловиќ во овој обид, втор на Брумен. Четврти гол на Брумен, втор од 7 метри. Угалде е на левата крилна позиција сега, на местото на Герго Иванчик. Тамаш Иванчик останува на десно крило. Гулијаш е десен бек сега, со Руезге и со Џамали во таа линија. За момент фаулиран иранецот. Вардар ја брани предноста од еден гол. Виловски е на линијата 6 метри. Пивот на местото на Ренато Сулич. Обид на Џамали, добра блокада на Бутовиќ. Оди сега во контранапад Дибиров, брз е, овде ќе има исклучување. Според досегашниот критериум на судиите апсолутно нема да има дилема. Гулијаш втор пат исклучен на овој надпревар. Да видиме дали ова ќе се покаже како клучен момент на надпреварот. Рано е, се уште му 60 и нешто повеќе минути, но доколку Вардар успеа да го искористи овој период и да направи поголема разлика, сигурно дека ќе влезе во финишот
со добра солидна предност, поддршка да стигнува од комитите. Вардар игра добро и без Карачи, и без Душебаев, и без Растворцев, и без Филип Лазаров, тоа ќе го потенцирам уште еднаш. Петрич, Дибиров на бековска позиција се стајде добро. Предмалку одлично сега асистенција за Чипурин, има нов удар од 7 метри. Неколку асистенции на Тимур Дибиров покажува дека на него Раул Гонзалес може да смета и тоа како и во бековската позиција. Комплименти за играта на Дибиров. Девети удар од 7 метри за Вардар, трет пат Брумен против Алиловиќ, трет пат успешен. Матјаш Брумен го постигнува петиот погодок. 3 од 7 метри Вардар има повторно 25. 23, значи повторно 2 гола разлика, максималната беше 3. Играч помалку, ќе треба да го искористат ова сега нашите ракометари. Угалде, Иванчик Джамали, нема таму отсечене Најдж, Марковиќ е фластер на него, сега и ранецот и напред Джамали, удар од 9 метри, ке мора брзо да ја завршуваат ова акција сега унгарците, да видиме колку ќе оди оваа топка, дали кај Најдж или кај Джамали, да видиме најверојатно кај Најдж. Удар на Најдж и прецизен е, многу значаен гол на Ласло Најдж со ракометар помалку за продолжување на неизвестноста 25-24, иако се уште недоволно залечен. Најдж, гледате, погодува без многу проблеми. Останува Дибиров сега на позицијата централен бек. Лево е Привак, вкрстуваат со србинот. И сега погледнете како атрактивно жонглерско додавање на Тимур Дибиров. Прекрасно за Чипурин. Прв гол за Чипурин, меѓутоа асистенцијата на Дибиров беше фантастична. 26-24. 10 погодоци, неколку асистенции во продолжение. Дибиров играш број 1 на надпревара до сега. Нема идеја Најдж, па сега Руезга. Джамали оди. Добро затворен таму. Најдж, Руезга 1-1, Чипурин, добра топка за Виловски и сега убаво за Угалде, втор гол за Кристијан Гарсија. Угалде, добра комбинација, во меѓувреме исклучен Чипурин, сега ќе мора да го издржат овој период вардарци. Второ исклучување и за Чипурин, критериумот на судиите Колевски Кркачев останува ист. Вардар сега ќе треба во овој период, на почетокот на 54-та минута, како полека се влегува во финиш, да го издржи овој период. Дибиров. Има Брумен тука. Повторно Дибиров и атрактивно, убаво, Привак, па Брумен, разноврсна игра на Вардар, шести гол, може би ова клучниот момент на надпреварот, овој гол со ракометар помалку и со чувување на предноста од 2 гола, 27-25 минута и 10 на секунди и имаат ракометар повеќе гостите. Најдж од 9 метри неодбранливо. Шести гол за Најдж, значува со Джамали брзо, како што треба, успеваат да погодат унгарците и да дојдат на 27-26, меѓутоа ќе имаат 50 на секунди ракометар повеќе. Вардар во претходната акција успеа многу умешно, многу квалитетно да го искористи тоа со стрчување на Брумен и сега Раул Гонзалес бара тајмаут, сосема логично во една ваква ситуација кога вардарци се со играч помалку уште 44 секунди, а во напад. Marco, Alex. Okay, I want the balance. Okay? Hey, Timu. Timu. Play. Free. Always. Movernos mucho, movernos muy ancho para la falta de ataque. Si sale Nagy, vamos a la falta de ataque. Probaju da ni napravit, kaži go faul u napadu. Pero mirad la portería, como ahora.
porque ellos van a intentar robar balón. Que no haya más exclusiones nuestras y bajar. Да дадемо изключение, значи морамо до крај. Ајде. Вардар ќе мора да одигра до крај стрпливо, без грешки, покрај тоа што има ракометар помалку. И доколку го издржи овој момент, доколку сега постигне гол, од сега па до крај секој гол е драгоцен, сигурно дека ќе може да се надева на успех во овој тест контролен надпревар. Гледа дека резултатот не е императив само на пресконференциите пред почетокот на двобојот. Сега не е баш така. Привак. Минува времето, 20 секунди со ракометар помалку. Вардар. Петрич. Обид на Петрич. Тоскич се бори таму на линијата од 6 метри заедно со Брумен. Успева така да го добро, многу успешно да го троши времето со ракометар помалку тренерот на Вардар и неговите ракометари. И Дибиров сега успеа да украде таму една топка Брумен и да видиме имало 9 метри фаул за Тоскич. Комплетен е Вардар, а Бутовиќ се враќа во игра. Прибак. Ево го Бутовиќ, не внимава на него унгарците, само што влезе во игра 28-26. Ја одржува предноста од 2 гола Вардар и покрај тоа што имаше исклучен ракометар Чипурин, беше 2 минути надвор од терен. Мораат брзо сега да постигнат гол унгарците, доколку сакаат да се надеваат на повален исход од овој надпревар. И сега најлошата варијанта ја избра иранецот Џамали, пробивање, и дали е тука ставен крај на овој надпревар. Гледате, тргна без контрола некако Џамали и тука немаше дилема дека е ова фаул во напад топка за Вардар. Еве напад на во овие последни 4 минути за Вардар, кој што може да евентуално со погодок да дојде и до триумф на подготвителен, на пријателски, на контролен надпревар, меѓутоа против екипа од рангот на Веспрем сигурно дека многу ќе значи. Абутовиќ, Петрич, Прибак, повторно Абутовиќ, изненадување во играта на Вардар. Абутовиќ игра денеска одлично. Абутовиќ. Тайм-аут за Антонио Перес Ортега. Вардар има плюс 3, 29-26 во 57-та минута од надпреварот, значи ја враќа предноста од 25-та минута. Okay, we have to attack quickly. We have to attack quickly. Quickly. And after we 5-1. Christian, Celta, Lasso, Renato, Gulli, Charlie. They go second pivot, they go to the other side. And you have to try to recover some ball. We have to ask them can shoot on the corner. Offer the Luis a little bit. Okay? This guy, offer a little bit. Okay? And offer and finally close. We offer this guy. Малку фудбалски тонови од стариот градски стадион. Песната што по старите генерации ја паметат, а богами помладите, кога се бодреше шампионска фудбалски клуб на Вардар. Самсон Енко полека пренесува и на ракометниот терен. Веспрем во напад брка негатива од 3 во последните 3,5 минути. Руезга одлично за Сулич, меѓутоа промашување од Зицер, позиција за хрватскиот пикер. И дали е тука ставена точка на овој надпревар. Останува предноста на Вардар 29-26. Сулич имаше чиста позиција, не успеа да погоди и Вардар оди во мирен, стрплив напад
започна 58-та минута од надпреварот, 29-26, сосема солидна предност за Вардар. Да видиме 5-1 на одбраната на Веспрем, меѓутоа Вардар сега не бара контакт, оди на трошење на времето, чека погоден момент за тоа. Петрич, а Бутович на позиција пикер, има срека сега ракометарите на Вардар, играше Нач таму со топката, ки има нов удар од аголот за црвено-црните. Нова акција, најдобрата варијанта за Вардар, Прибак, оди сам Прибак, па сега Петрич, пробивање, шанса за Веспрем, мора се враќа топката кај Лилович, тргуваат унгарците во очајнички обиди да дојдат барем до изедначување на овој надпревар. Меѓутоа Ангело брани под фаул таму, тука нема дилема, беше Терзич, кој што е во игра сега заедно со Руезга и Сонаџ. Сулич на линијата 6 метри. Наџ. Сулич нема фаул, да видиме што е судено. 2 минути поради приговор за Сулич. Да. Сулич и тука е некаде крајот на дилемата за победникот на овој надпревар. У приговори нешто Сулич, очигледно фрустриран од она претходно промашување кое што можеби беше клучно за победникот на овој надпревар. Вака Вардар влегува во последната минута и пол со истата идентична предност од 29-26 и има мирен напад. Петрич. Убаво за Брумен. Не затворија доволно добро, поточно со ракометар помалку се направи престап сега Брумен. Терзич. И да видиме, конечно постигнува гол Гарсија Угалде. Трет погодок за Угалде. 29-27, меѓутоа тече последната минута од надпреварот, 2 гола предност има Вардар. Не би требало да се прокоска ваква предност во последните секунди. Уште до крај, значи Веспрем игра со ракометар помалку поради исклучувањето на Сулич. Ево го сега Тоскич, убаво изработена акција. Добро се користи ракометар повеќе. Тоскич 30-27. Последни 21 секунди Тоскич стави точка на победата на Вардар. Да видиме, ки има исклучување за Брумен најверојатно во овој дуел со Терзич. Немалку значено сега во овој надпревар. Последни 15 секунди Веспрем има шанса само да го намали овој пораз. Оние 7 последовни во групната фаза. Еве ги Терзич постигнува гол за конечни 30-28. Победа за Вардар. Терзич втор гол. Вардар обезбедува многу драгоцена победа против повеќе кратниот унгарски шампион, екипата која што во групната фаза во Лигата на шампионите оваа сезона имаше 7 победи поред во Лигата на шампионите. Еве поразена е во Скопје на пријателски надпревар против нашиот шампион. Подсетување, актуелниот македонски вицепрвак Металург има шансата утре да му се спротивстави на Веспрем, исто така во контролен надпревар од 19 часот од автокоманда, надпревар што исто така ќе можете да го гледате на нашата програма. За овој надпревар најефикасен во победничката екипа кај Вардар Тимур Дибиров, кој постигна 10 погодоци, 8 во прво полувреме, во првото полувреме 5 од 7 метри. Одлична подршка имаше во Матијаш Брумен, значи крилата на Вардар кој денеска покажа дека може да играат и на други позиции, на бековска позиција конкретно. Матијаш Брумен постигна 6 погодоци, 4 од пенал, 4 гола за Илија Бутович кој што одигра еден добар квалитетен надпревар во противничкиот табор. Кај поразените по 6 погодоци Ласло Нач кој што се враќа по повредата во игра, исто толку имаше и ранецот Иман Џамали. Значи уште еднаш
Вардар го совлада Веспрем во првиот контролен надпревар пред почетокот на предизвиците, продолжувањето на предизвикот во Лигата на шампионите, 30-28. Поштовани гледачи, благодарам за вниманието, ве подсетувам дека утре во 19 часот Металург Веспрем на нашата програма дуелот од Автокоманда. Поздрав!